Нама големо задоволство моја денес шанса. Говорник Димитар Митровски, млад, талантиран музичар, односно свири на хармоника, има создадена нова композиција. Life Harmony, така беше, да. Димитар, која што е навистина интересна, особено за оваа помлада популација. Со брз ритам, но и интереса на спот кој што е направен токму тука во центарот на Скопје. Добро утро. Добро утро, Бисера. Сакам да ви се заблагодарам за вашата покана да гостувам во оваа прекрасна емисија. Ја ги поздравувам сите гледачи на телевизија Канал 5 и ми е чест што можам да имам прилика да разговараме за мојата нова музика. Да, секогаш ги поддржуваме младите таленти, сакаме поблиску да ги запознаваме со нашите верни гледачи. Кажавме, ќе се навратиме дека и одамна свириш на хармоника и откаде љубовта кон хармониката, но пред се да збориме за новата песна, односно за новата композиција, која се учествуваш, откаде идејата е едно такво интересен спот и навистина брз ритам. Тоа ти го кажав и позади камерата, дури да не очекуваш дека хармониката може таква композиција да донесе со еден брз ритам, а да е навистина убава за звук, како добро го објасни. Фала ти за убавите зборови. Значи, Life Harmony е композиција која имам искомпонирано уште пред 2 години. Сега пред нова година ја промовирав. Така. Снимив исто така и видеозапис со Даниел Јовевски. Еве, сакам во овој момент да го поздравам. Сакам и да се заблагодарам на сите што ме поддржаа за оваа композиција, да ги поздравам моите колеги Гоце Илиовски на ударни инструменти, Ратко Даутовски на перкусии, Горан Гешовски на бас-гитара, Иван на ритм-гитара, Ангел Тиосеф на клавиатури и Петар Христов на саксофон. Значи, без колегите мои немаше композицијата да звучи баш вака како што звучи сега, како што можат гледачите да ја слушнат. Така, но ова е твоја идеја, твоја композиција? Да, музиката и аранжманот се мој. И преку, едноставно преку музиката моја сакав да го доловам начинот на живот во кој сите од нас живееме, значи брзиот начин на живот, секаде ние брзаме за негде и се надевам дека успев да го доловам тој момент. Се надевам дека гледачите ја имаат добро композицијата моја прифатена. Ке имаат прилика и за време на ова интервју да го погледнат и спотот и да слушнат дел од композицијата. Доби многу позитивни коментари, иако си многу млад, имаш само 25 години, сега всушност ти дипломираше не цели 20, па 24. Да, 24. Така, 24 години, сега дипломираше на музичката, на факултетот за музичка уметност. Димитар, од каде воопшто желбата за хармоника, особено, ајде, ако сретнеме некој повозрасен, може би не е толку чудно, нели повозрасна генерација негуваат хармониката, меѓутоа кога ќе видиме помлади кои што свират на хармоника, веднаш не е чудно се. Од каде хармониката? Па потекнувам од музичка фамилија. Така. Сакам да ги поздравам моите родители, татко ми е исто така музичар, сестра ми исто така се занимава со музика. И едноставно сум растен дома со музика и од моја 3,5 годишна возраст сум едноставно сум покажал интерес кон музиката, стрикно кон хармониката. Значи ми имали купено како поклон за роденден на мојот трет роденден. И моите родители ја препознаа таа желба за хармониката и на 10 годишна возраст ме испратија на приватни часови кој професор мајстор Кирил Стојчевски. Да, природно и нормално е доколку сте нели сите музичари да би, и да тргнеш и ти по тој пат, но конкретно ме интересираш околу хармониката, зошто баш за тој инструмент, а не за некој друг инструмент, меѓутоа кажа исто преку твоите родители. Да, исто татко ми е хармоникаш, ама ете едноставно така природно се случи, природно да, хармониката да ми привлече најмногу внимание и едноставно не можам да се одделам од неа. Да, и гледаме дека тоа е еден убав природен спој кога излегуваате вакви композиции. Димитар, ова е твој трет албум, така? Па сега го правам мојот трет албум, ова е трета композиција од албумот и снимам и се надевам дека за година дена дека ќе биде цел албум завршен. Значи ова е третата композиција од третиот албум кој што се уште го спремаш и го подготвуваш. Да. Каков ќе биде овој албум? Дали ќе има вакви брзи песни со брз ритам или? Па сите композиции ќе бидат во овој стил, значи нешто латино, нешто джез и се надевам дека публиката ќе го прифати добро и сакам да го доближам инструментот хармоника и до младата публика, значи да сакаат да слушаат и ваков стил на музика. А слушаат ли ваков стил на музика младите? Па по она што гледам јас, да. Значи по сите коментари што ги добивам и позитивни критики,
осеќам дека сакаат нешто ново да се компонира, да, поразлично, и се надевам дека тоа успеваме ние младите да го правиме. Каде свириш, каде можат да те видат? Дали во Македонија, надвор можеби од нашите граници, каде те има? Па, член сум во бендот Dream Team. Ева, ова прилика сакам сите да ги поздравам, значи чест ми е што можам да видам во еден таков угледен оркестар. Тие ми се и мојата поддршка за и ова приватна што го работам. Работиме, значи, приватни прослави, бевме на турнеја во Америка, так. Сега одиме на турнеја во Австралија и... Значи и надвор од нашите граници, одите? Да, имаме нашите македонци на страна од нашата земја. Драго ми Димитар што беше мој гостин, ве запознавме и со публиката и твојата тим кој што стои за тебе, сите оние кои што се дел од твојата композиција, односно од твојот нов албум. Чекаме да излезе, па повторно да правиме интервју, да ги видиме и другите композиции. Млад си, имаш винината пред тебе, цел живот пред тебе, уште многу да компонираш и да создаваш, до тогаш ќе уживаме во овие композиции кои што ги имаш. Ви благодарам. Се гледаме наскоро. Се гледаме.